седи. Што се случува? Што ќе се случи? Госпоѓа Султан ја праша госпоѓа Мерием дали си дома. И таа веднаш ѝ кажала, сигурно. Ништо не ѝ кажала, иако знаеше дека не си дома и кажа дека си дома. Несрин, што се обидуваш да направиш? Еден ден те гледам како готвиш во кујна, друг ден те гледам нервозна. Што всушност сакаш ти? Што сакаш да направиш, керко, а? Слушај, керко, можеби господинот Керим не ја слуша својата керка и жена, но видовме како ја слуша својата мајка. Нели, само со еден нејзин збор те заклучија во кујната. И не е само тоа, сега дури ќе не однесат во помошните простории. Слушај, Несрин, нив не ги интересира ништо, ќе не избркаат надвор од куќата веднаш. Добро, тогаш ќе размислиме за тоа. Шш. Погледни ме, мамо. Зошто си толку сигурна во себе ти? Ако мислиш дека си убава и млада, очигледно тоа нема да помогне, нели? Така мислиш? А? Керко, види, види. Ти реков да си одиме и ти ми рече не, нели? А? Ако така мислиш да останеш тука, тогаш барем живеј под правилата на оваа куќа, керко. Мамо, те молам, доста веќе, и онака имам проблеми, не ме нервирај. Почна ли како крадец веќе да излегуваш од куќата, Несрина? Разговарај правилно со мене. Смири се малку. Само се расправаш со секого пред тебе, што ти е проблемот? Немој уште еднаш да се мешаш во работи што не се за тебе, те молам. Инаку веднаш ќе ѝ кажам на мајка ти што правиш надвор по улиците, така да си знаеш.